Настраданите од саботните поплави во Сингелиќ ноќта ја минаа во страв од синоќешниот дожд. Припадници на армијата, полицијата и вработени во Центарот за управување со кризи до доцна вечерта беа на терен. Граѓаните од селата во Сингелиќ немаат ниту струја, ниту вода. Во училиштето 25 мај, десетина волонтери постојано делеа храна и вода за жителите кои одлучија да не ги напуштаат домовите. Еден од волонтерите изјави дека постојано граѓаните доаѓаат да бараат помош. На овој пункт доаѓаат и повредени граѓани на кои им се укажува медицинска помош. Njerëzit kërkojnë ndihmë pa ndërpre. Луѓето постојано бараат помош, особено вода и храна. Имаше акции од хуманитарни организации и фирми, луѓе самостојно организирани. Екипата на Телевизија 21 беше на терен цела вечер. Од 3 часот до 8 часот наутро врнежите од дожд не престанаа, но беа со понизок интензитет за разлика од саботата. Метеоролозите најавија врнежи од дожд и во следните денови.